Доколку сте голем љубител на чоколадниот вкус, во тој случај овој рецепт со сигурност ќе ви се допадне. Кремав и богат на вкус, а истовремено воздушест и полн со арома. Овој чоколаден мус секогаш ме остава без зборови. Вистинско уживање за вашите непца. Овој чоколаден мус се подготвува со едноставни состојки кои што сум сигурен дека ги имате по дома. Ајде да ви покажам како да го подготвите. Најпрво растопете го чоколадото и путерот во сат на паре. Добро промешајте и оставете да се излади додека ги подготвувате другите состојки. Во длабок сат на страна искршете ги јајцата и одвоите ги белките од жолчките. Со помош на миксер започнете да матите во садот со белките и додајте го постепено шекерот во прав. Матете додека не добиете цврст снег. Кога ќе го превртите садот, изматениот снег не треба да мрда. Оставете на страна. Во сад на парија, изматете ги жолчките и гответе ги околу 5 до 7 минути додека не стане целата смеса пенеста. Оставете да се изладат комплетно. Следно, во садот со сготвени жолчки, додајте го растопеното чоколадо и промешете со помош на шпатула. Додајте една до две лажици од изматените билки, добро промешете за да ја формирате базата на мусот. Следно, додајте половина од преостанатиот снег и внимателно промешувајте го во смесата. Многу е важно да внимавате при мешањето на смесата. Целта е да го задржиме воздухот во целата смеса, а на тој начин ќе уживаме во богат и воздушест чоколаден мус. Додајте го и преостанатиот снег од билки и внимателно промешајте. Во длабок сад ставете го млекото и кесичката за шлак пена и добро изматете. Чоколадната смеса додајте ја во садот со изматениот шлак и внимателно промешајте.
добиената смеса префрлете рамномерно во чаша за сервирање и оставете мусот да се стегне во ладилник околу 4 до 5 часа. Пред да го послужите, декорирате ја секоја чаша со лесно изматен шлак, свежи јагоди и рендано чоколадо. Кој не би посакал ваква убавина? Не чекајте, спремете ги состојките и заедно со мене во вашите кујни подгответе го овој чоколаден десерт. Целата листа на потребните состојки ќе ја најдете во описот на ова видео, а вие не заборавајте да ставите subscribe за многу повеќе видео рецепти во иднина. Се гледаме наскоро, а до тогаш имајте забавно готвење.